Наводно никој не знае зошто не се емитува Црвениот поет, проект финансиран со 23 милиони денари народни пари, посветен на македонскиот поет Кочо Рацин. Министерството за култура не препраќа во Агенцијата за филм, Агенцијата за филм во Македонската радиотелевизија, а Македонската радиотелевизија во продукценската куќа. Сите си ја префрлуваат одговорност, а никој не кажува дали се точни спекулациите во јавноста дека серијата е ставена во фиока за да не се вознемирува Бугарија, бидејќи во неа е прикажано заробувањето на Кочо Рацин од страна на бугарските фашистички војници и неговото измачување во логорот Корница. Во меѓувреме продуцентот Владимир Анастасов продолжува да добива народни пари и да работи на нови проекти, иако овој се уште го нема видено светлото на денот. Продуцентот уште пред неколку месеци тврдеше дека серијата ја понудил на неколку телевизии, но никој не сакал да ја емитува поради различни причини. Ова тврдење веднаш беше демантирано од неколку телевизиски куќи со национална концесија, велејќи дека никогаш не им била понудена. Пред неколку дена Залфа тврдеше дека и во моментов преговарал, а сега е недостапен за коментари за одговор на новите прашања кои се појавија. Извори од јавниот сервис, МРТ, пак вела дека тој ја понудил серијата колку да ја понуди и се однесувал како да не сака да биде емитувана. Аплицирал на крајот на буџетската година и побарал огромна сума на пари, а откако проектот не бил одобрен, не се јавил на ниту еден друг јавен повик. Токму ова е најголемиот сомнеш. Зошто барал пари за емитување кога целата серија е финансирана од државниот буџет и дали ја понудил фиктивно, само за да го испочитува договорот со Агенцијата за филм и да ги оправда милионите кои ги добил. Во меѓувреме Агенцијата за филм продолжува со сомнителната распределба на пари. На последниот јавен повик, чии резултати беа објавени неделава, најмногу пари или повеќе од 700.000 евра доби филмот Белиот на режисерот Игор Иванов Изи, актуелниот председател на Друштвото на филмски работници и син на еден од главните апологети на СДСМ, новинарот Зоран Иванов.